Не знам дали забележуваш, ама мислам дека повторно има благо прелевање кое се игнорира повторно од јавноста во делот на меѓуетничките односи. Писмото на Али Ахмети, отвореното писмо кое го упати, јас не би го игнорирал. Во него има доста вака јасни пораки кои заслужуваат внимание, можеби критика, било што, полемика, вклучително и она барање на младите правници, Албанци да можат да полагаат правосуден на албански јазик. Мислам, не го разбирам отпорот кон тоа да им се дозволи да го, ако студирале на албански, кога ќе бидат судии, дека треба македонски да знаат, тоа се подразбира. Е тоа проблем, не е. Постојат тенденции кои упорно се насочени кон влошување или кон загрозување на и онака фрагилниот статус на тие меѓуетнички односи. Тоа дополнително, се разбира, ќе ги стави под притисок и овие албанските партнери на Мицковски, кои се обидуваат да се интегрираат, да се фузионираат во една партија и сето тоа, мислам дека оди на штета на тие нивни обиди, но ќе видиме подоцна како ќе се развива.